Па мислам дека чекорите на Пауновски се правилни од аспект што он е главен организатор на работата. Мислам дека е во право човекот. Зашто секој стручно треба да биде образован за да изврши некоја задача и некоја работа. Папи Пауновски кто кани фарлај дискриминими. Памар пара сој шо аштетник, а по ашт нук маат фјал прѓеси му тушче, нук маат фјал пар дискриминим. Етник дискриминен прѓеси. Треба да си ги слуша одлуките на владата. Ај, над вент пуне ка орн мендимане кресис, осе конкретиш мендимане за евет, але правду од ляргот си бас урлаве ти. Па мислам дека та, мислам дека треба да се конфронтира со владата и со премиерот, треба да стапи во контакт, да разговара и да му каже што е исправно за неговиот за неговата работа. Па дуат парбалот ме кријоминистници, кријоминистр. Дуат. Ако не се согласува, нека се замени. То дел на дуел на сека не воје, че таршето е ветено се е кундрата. Пашка е андроен. Ако е непослушен, исправно е да го разреши. Ама ако е во право инспекторот, значи не е премиерот во право да го разрешува. Па дуе ташкар кој мени фарманире, парасуе се диса пун камар на дурта ветан, сикур тиен компетентата тија персонале. Па ја мислам не е исправно тоа, затоа што еве и вработените сите го подржуваат, ја го подржувам, зашто со добар и квалитетен кадар може да има успех во работата. По мене не е исправно, не е исправно. А, некако се покажува сила, не се почитува мислење и лош печеток остава и во така зовренава ситуација во државата и мислам не е добар пример. Може би треба некој компромис да се направи, да се поразговара и да се спушти топката по-ниско.